Службеници на Гостиварското полициско одделение за безбедност на патниот сообраќај извршиле контролни активности во Гостивар. 35 возила биле контролирани, од кои 14 се испратени на вонреден технички преглед, додека 11 се соочуваат со платни налози поради истечена регистрација или неисправни сопирачки. Глобите за ваквите прекршоци се движат од 300 до 500 евра. Констатирани биле и тројца возачи без соодветна дозвола, како и три други прекршоци како недозволена брзина, фолија и слично. Вакви контролни активности се планирани денеска и во Тетово.